време на денешниот изборен ден, јавното сообраќајно предпријатие Скопје ги информира граѓаните дека нивните услуги ќе можат да ги користат според распоред по кој се обраќаат во недела. Во информацијата до јавноста додаваат и дека жичарницата нема да работи. Од јавното сообраќајно предпријатие Скопје додаваат и дека за време на денешниот ден, кој е неработен, граѓаните кои имаат потреба да купат билети за користење на јавниот превоз, тоа ќе можат да го сторат само во нивните дежурни билетарници, кои се наоѓаат на Транспортен центар и во Ѓорѓе Петров. Објектите за издавање билети ќе работат од 7 до 14 часот. Регионалниот центар за управување со кризи на град Скопје. По добиеното известување од ЕВАНА ги известува граѓаните дека поради технички зафати во електродистрибутивната мрежа на ден 9.5.2024 година, без електрична енергија ќе останат во период од 9 до 14 часот дел од улицата Ринхини и улица Езерци во општина Карпош. И во периодот од 12 до 15 часот без електрична енергија ќе останат дел од улицата Борка Талески и улицата 20 октомври во општина Центар. По повод денот на победата над фашизмот 9 мај, кога е последниот ден од изложбата Црвеното училиште на Дубравко Угрешик во рамките на 9-тото издание на КРИК, Фестивал за критичка култура и Мултимедијалниот институт од Загреб организираат промоција на 4 книги од Дубравка Угрешик во превод на Владимир Јановски и Алек Кузмановски. Промоцијата ќе се одржи во четврток во центарот Јадро со почеток од 19 часот и 30 минути. Во согласно со програмата за спроведување општи мерки за заштита на населението од заразни болести за 2024 година, Општина Илинден реализира прскање против ларви од комарци на целата територија на општината. Во согласност со елаборатот за спроведување на превентивна дезинсекција за спречување и искоренување вектор преносив заболувања, во овој период се врши ларвицитна дезинсекција на водни површини и за уништување ларви од комарци. Дезинсекцијата се врши со еколошко средство, кое е безопасно за здравјето на луѓето, одобрено и пуштено во промет од Бирото за лекови. Таму е Скопје, град мој љубав лише, што ми расу тесни. Вечно ке